Темата современата законска регулатива за подобрување и забрзување на економскиот раст е тема на годинашната прва конференција, која што планираме да ја организираме од 13 до 15 ноември оваа година, а на која што учество ќе имаат представници, односно првите луѓе од најзначајните институции во државата, чии што активности во соработка со бизнис секторот, а и чија што регулатива може и така да придонесе за забрзување на економскиот раст. Токму поради тоа, на првата конференција која што оваа година се одржува на оваа тема од 13 до 15 ноември во хотел Изгрев Струга, очекуваме дека заклучоците и согледувањата ќе бидат основа за натамошни активности на Стопанската комора и на сите институции кои што оваа година ќе бидат учесници на оваа конференција во функција на забрзување на економскиот раст. Некои од институциите кои што ќе учествуваат на оваа конференција, тоа се Царинската управа на Република Македонија, представници од Министерството за финансии, Народна банка на Република Македонија, Агенцијата за супервизија на осигурување и исто така Агенцијата за вработување на Република Македонија. Регулативата која што во последно време е донесена од сите овие области е особено значајна, има голем број новини кои што треба да се продискутираат и разговараат со цел да се создаде една ефикасна регулатива која што ќе биде во функција на забрзување на економскиот раст. Темата за оваа конференција произлегува и е резултат на повеќе месечната работа на Советот за едукација и развој на човечки ресурси при Стопанска комора на Македонија, кој што е формиран со цел да ги согледува токму потребите на бизнис секторот за определени новини, промени и активности кои што се во насока на иновација на знаењата, надградба на стекнатите знаења преку разни облици на стручно оспособување во рамките на комората, а наменети за менаџерите и лицата кои што се вработени во нашите компании членки. Се надевам дека оваа конференција за прв пат ќе роди со плод. Мислам дека ќе се повторува и долги години во Република Македонија, иако Стопанска комора ја виде потребата по однос на тоа во сегментите на развојот на човечките ресурси при едукативниот дел. Најпрвин овој дел сегмент беше формиран како едукативен. При разгледувањето само ќе се навратам по однос на историскиот развој на Советот, како се формираше. При разгледувањето на едукативните семинари произлезе дека има потреба да се формира совет кој што ќе биде научно истакнат, ќе ги анализира сите потреби што произлегуваат од едукативните моменти и пред се за тоа се анализираат сите сегменти во делот на едукацијата, иако сите списи што произлегуваат од едукативниот дел се анализираат и сите се носат заклучоци по однос на тоа. За прв пат Управниот одбор на Стопанска комора на 17.4 донесе и мене ме именуваше како председател на Советот за едукација, кој што јас го заседавам, кој што членови на Советот за едукација се скоро, да речем, 1/4 од институциите од државната управа, кои што членуваат, кои што го анализираме позитивното право во Република Македонија, и од тоа произлезе дека има потреба да се формира една конференција кој што за прв пат ќе се формира во Стопанска комора, организатор е Стопанската комора, и врз основа на тоа се анализираше кои сегменти треба да се опфатат, кои сектори од државните управи треба се најактуелни во моментот. Испадна дека новите и современите форми на едукацијата по однос на граничните премини и царинското работење и царинското управување се многу теми кои што ние согласно легислативата на Европска унија треба многу сегменти да се усогласат и по тоа произнесе дека царинската управа треба да земе активно учество. Им благодарам пред се исто на Царинската управа. Потоа, исто така, Министерството за финансии, кој што актуелен закон доста вроди со доста прашања, кои што нормално, знаете, во науката без пракса и праксата без наука, тука одржавме над 14 семинари по однос на Законот за финансиска дисциплина, кој што вроди доста интерес кај правните субјекти, правните entитети. Пред се, сметам дека овој закон ќе ги регулира неплаќачите,
и мислам дека многу е позитивен и позитивното право и ќе ја подобри ликвидноста како на микро и макроекономски сфери, така да мислам дека доста ќе дискутираме по однос на овој закон, исто така и законот за задолжница, пред се, потоа сегментот на осигурителните компании, како улога на осигурување по дејност, влијанието на осигурителните компании, потоа идеме затоа што многу и сведоци сме на многу измени по однос на јавните набавки, така да многу битни се за едукацијата по однос на јавните набавки и учеството на јавните набавки на приватниот сектор со државниот, затоа што пред се они се и партнери на државата и државата треба да мисли и на нив, пред се треба да ги регулира, за да има транспарентна постапка и транспарентност при постапката при секоја јавна набавка. Другиот сегмент кој што на 15 ќе се дискутира е човечките ресурси, унапредување на човечките ресурси, подобрување на човечките ресурси при изнаоѓање на современи влијанието на работните места, кои што се подобрува економијата и економскиот раст. Кога господинот Дуковски ме покани да учествувам на оваа конференција, со задоволство прифатив, бидејќи голем дел од активностите на Националниот совет за платни системи, кој што го водам веќе 10 години од неговото формирање, се насочени токму кон унапредување на економскиот раст преку подобрување на законската регулатива и примена на најдобрите европски и светски практики во работењето и функционирањето на платните системи. Националниот совет за платни системи, како што кажав, е формиран пред 10 години, во 2004 година, со спогодба помеѓу гувернерот на Народната банка, министерот за финансии и председателот на Сдруженијето за банкарство, како консултативно и координативно тело на овие институции за согледување на можностите, на тековните состојби и можностите за иден развој на платните системи во Република Македонија. Со текот на времето во Националниот совет учество зазедоа и другите заинтересирани страни од платните системи, како што се КАСИС, КИПС, Комисијата за хартија од вредност, Фондот за здравство и така натака, и го дадоа својот придонес. Во мај минатата година Националниот совет ја донесе својата нова 5-годишна стратегија за идниот развој на платниот систем, која што беше јавно презентирана и прифатена со изјава од гувернерот на Народната банка, министерот за финансии и председателот на Сдруженијето за банкарство. Насоките на оваа стратегија и активностите кои што се превземаат во рамките на Националниот совет се насочени кон задоволување на потребите на корисниците на платежните услуги што произлегуваат од промените во деловните процеси, кон примена на последните технолошки достигнувања и, како што веќе кажав, кон натамошно согласување на работењето на националните системи со меѓународните и европските стандарди и правила. Визијата е да се обезбеди стабилен, не само модерен, туку стабилен и сигурен и ефикасен платен систем, кој што треба да придонесе за зголемување и поголема прифатеност на безготовинските плаќања, а со тоа ќе се придонесе кон поголема финансиска стабилност и преку поголема финансиска стабилност на банкарскиот систем и поголема канализација на средствата во рамките на банкарскиот систем, ќе се придонесе и кон зголемување на економската активност, затоа што готовината која што циркулира надвор од банкарскиот систем, која ќе се стави во функција, која ќе се внесе, која ќе се канализира, знаеме дека е во функција на натамошен економски раст. Во рамките на конференцијата пред учесниците ќе се обидам да ги презентирам најновите активности на Националниот совет за платни системи за остварување на оваа визија или својата мисија, кои што во најголема мерка се одвиваат преку работата на неколку работни групи, што исто така се формирани со представници од сите засегнати страни во платните системи.